Денеска православната црква ги празнува светите рамноапостолни Кирил и Методи, свештеномаченикот Моки и светиот Никодим архиепископ Пеќски. Светите рамноапостолни Кирил и Методи, родени браќа, родум од Солун, од познати и богати родители Лав и Марија. Постариот брат Методи како офицер поминал 10 години меѓу македонските Словени и така го научил словенскиот јазик. Потоа Методи се оддалечил во гората Олимп и се предал на монашки подвиг. Тука подоцна му се придружили Константин Кирил, но кога хазарскиот цар Каган побарал од царот Михаил проповедници на верата Христова, тогаш, по заповед на царот, овие двајца браќа биле пронајдени и испратени меѓу хазарите. Убедувајќи го Кагана во верата Христова, тие го крстиле со голем број негови доглавници и уште поголем број народ. По извесно време, тие се вратиле во Цариград, каде што составиле словенска азбука од 38 букви и почнале да преведуваат црковни книги од грчки на словенски јазик. На повик на кнезот Растислав отишле во Моравија, каде што ја распространиле и ја утврдиле благочестивата вера, а книгите ги намножиле и им ги дале на свештениците да ја учат младината. На повикот на папата отишле во Рим, каде Кирил се разболел и умрел на 14 февруари 869-та. Тогаш Методи се вратил во Моравија и се потрудил до смртта на утврдување на верата Христова меѓу словените. По неговата смрт, а тој се упокоил во Господа на 6 април 885-та, неговите ученици, петочислениците, со Свети Климент како епископ на чело, го преминале Дунав и се спуштиле на југ, во Македонија, каде што од Охрид ја продолжиле меѓу словените работата започната со Кирил и Методи на север. Спаси ни, Сине Божи, воскреси из мертвих, појуштија ти. Сине Божи,
Изволиви спасенија нашего ради, во плоти ти сја од свјатија Богородици и присно Деви Марии, непреложно во человечи висја. Распнисјаже Христе Боже, смертију смрт поправи, един си свјатија Тројци, спрославјаеми Отцу и Свјатому Духу, спаси Свештеномаченикот Моки. Римјанин по раѓање и свештеник во Амфипол, град македонски. Пострадал за време на Диоклецијан. Со молитва ја скршил статуата на богот Дионис, со што некои од незнабожците ги огорчил против себе, а некои пак ги привел кон верата. Бил исечен за Христа во 295 година. Светиот Никодим, архиепископ Пеќски. Овој голем јерарх бил србин по раѓање. Се подвизувал на Света Гора и бил игумен на Хилендар. По смртта на Сава III бил избран за архиепископ на сите српски и поморски земји во 1317 година. Тој го крунисал кралот Милутин во 1321. Го превел ерусалимскиот типик на српски јазик. Во предговорот на оваа книга тој вели: Семоќниот Бог, кој ја знае нашата немоќ, ќе ни даде духовна моќ, но ако ние прво покажеме труд. Искрено го љубел подвижничкиот живот и се трудел да го утврди во српската земја. Неуморно се трудел на искоренувањето на богомилската ерес и на утврдувањето на православната вера. Се упокоил во Господа во 1325-та. Чудотворните мошти му почиваат во манастирот во Пеќ. Достојно ест Јаково истину, блажити тја Богородицу, присно блаженују и пренепорочнују и Матер Бога нашего, честнејшују херувим и славнејшују
Пораки од светите отци. Кога со болка слушаш за тугите страдања, тоа е љубов. Дури и само еден единствен сострадален поглед и еден сочувствителен збор упатен кон оној што е во неволја. И тоа е љубов. Кога со него ќе ја споделиш жалоста и ќе му подадеш малку спокојство во тешките мигови, и тоа е љубов. Љубов е кога го понесуваш тешкиот збор што ќе ти го речат. Свети Пајси Светогорец.